со бела чао, вработените во судската администрација го почнаа протестот пред Скопскиот кривичен суд, на кој повторно побараа повисоки плати и исплата на додатоците, за кои велат дека им следуваат според законите за судска служба и јавно обвинителство. Во однос на нивните барања, судските административци порачаа дека се револтирани од Министерството за финансии, пред се заради фактот што додатокот на плата им бил прекинат во исто време кога функционерските плати се зголемија за 78%. Тие бараат покачување на платата за 30%, како во случајот со платите на дел од вработените од Министерството за финансии. Бевме на состанок минатата недела кај председателот на судскиот совет. Тој ни вети дека ќе има додатоци, меѓутоа истиот ден изгласа додатоци за неговата служба за судската служба на судскиот совет, за судскиот совет и за академија на судија. За нас само 5% и уште немаме одлука ни за тие 5%. Тоа е понижувачки, бидејќи судскиот буџетски совет се полни од наши средства, а не од вработените во судскиот совет. Ваков судски совет не знам дали треба да постои. Од УПОС пак предупредуваат дека трпението на вработените е при крај. Ова е, како што кажав, предупредување. Доколку во најбрз временски рок не се речи од овие проблеми, не се решат платите и не се решат додатоците, овие луѓе позади нас, а и колегите од Државната управа се спремни да не престанат со работа од септември. Синдикатите на судската служба подршка добија и од Основниот кривичен суд Скопје. Оттаму велат дека нивните барања се оправдани и необходни за развивање на правосудниот сектор.